Свеста и чувството дека сум македонец треба да стојат повисоко од се друго на светов. Крсте Мисирков се смета за еден од најголемите македонисти и национални дејци, познат славист, филолог, историчар, публицист и кодификатор на современиот македонски литературен јазик и правопис. Мисирков е роден на 18. ноември 1874 година во селото Постол, во Егејска Македонија. Карактеристично за неговото образование е тоа што како резултат на пропагандите на балканските држави, Мисирков, како и многу други македонски деца и студенти, се школувал на разни јазици и во повеќе држави на Балканот и во Европа. Заедно со своите истомисленици трагал по правдина и почит, но често се судирал со пропагандите што го наведувале да се декларира поинако од она како што се чувствувал. Не сакајќи да потпадне под вакви влијанија, се судирал со повеќе државни режими, учествувајќи во разни бунтови и немири во училиштата низ државите каде што се школувал. Познавањето повеќе јазици, како и образованието во разни училишта и универзитети, му овозможиле за време на неговиот живот да учителствува во разни места и градови. Бил учител во Битола, во Бердијанск, Одеса, Кишинев, Карлово, Копривштица и други места. Големиот национален дух на Крсте Мисирков се угледа во тоа што тој бил основач и активист во повеќе македонски друштва и кружоци, а развил и особено богата публицистичка дејност. Бил еден од основачите на Младата македонска книжевна дружина во Софија и еден од основачите на ученичкото друштво Вардар во Белград. Како студент бил еден од основачите и председател на тајниот македонско-одрински кружок во Санкт Петерсбург и прв потписник на основачкиот акт на македонското научно-литературно другарство. Зад неговото име стојат многу реферати, ракописи, статии, меморандуми и текстови поврзани со Македонија и македонското прашање и многубројни предавања на истата тема. Во 1905 година Мисирков го печати првото списание на современиот македонски литературен јазик и правопис Вардар, а се познати неговите статии за посебноста на македонската нација, историја и култура, што во 1913 биле печатени во списанието Македонски голос. Дефинитивно најзначајно дело на Крсте Петков Мисирков е книгата за македонските работи, објавена во Софија во 1903 година, која представува прва книга печатена на современиот македонски литературен јазик и правопис. Значењето на оваа книга се гледа од фактот што во неа Мисирков ги поставил и теоретски ги образложил научно-клучните процеси од развитокот на македонската национална мисла и акција, јазик, црква и држава. За најзначаен дел во оваа книга се смета делот во кој што Мисирков говори за македонскиот литературен јазик, во кој јасно предлага оформување литературен стандарден македонски јазик, заснован врз централното говорно подрачје. Крсте Мисирков умира на 26. јули 1926 година во Софија. Останува да се памети неговото огромно животно дело и неговите големи зборови. Нека ми биде простено, но јас како македонец на прво место ги поставувам интересите на мојата татковина и на моите сонародници. Јас сум македонец, со македонска свест, и како таков си имам своје македонско гледиште за минатото, сегашноста и иднината и на мојата татковина и на целото јужно словенство. И затоа сакам и нас македонците да не прашаат за сите прашања што не засегаат нас и нашите соседи. 18. ноември, ден на раѓањето на Крсте Петков Мисирков.